Почитувани граѓани, владата предводена од СДСМ ја враќа евтината дневна тарифа на струјата. Зацртаните реформи и дадените ветувања се исполнуваат. Парите се насочуваат кон граѓаните. Со реализација на оваа мерка, граѓаните повторно ќе имаат вистинска можност да генерираат заштеди на сметките за струја. Владата предводена од СДСМ ја исправа неправдата која што претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ им ја направи токму на најранливите категории на граѓани со укинувањето на дневната евтина тарифа на струја. Граѓаните повторно нема да мора да ги чекаат доцните ноќни и утрински часови за да ги завршат домашните обврски и да вклучат некој електричен апарат за таа цел. Покрај во ноќните и утринските часови, граѓаните од сега ќе имаат можност да користат евтина тарифа и во текот на денот во цели 2 часа. Од октомври, граѓаните на Република Македонија ќе имаат можност секој работен ден да користат дневна евтина тарифа по 2 часа во интервалот од 14 до 16 часот. Исто така, евтина тарифа ќе може да користат и секој работен ден од 22 до 07 часот наутро, а за викендите евтината тарифа ќе биде достапна од сабота во 22 часот до понеделник. Вредноста на оваа мерка изнесува 8 милиони евра и тоа се пари кои се насочуваат за потребите на граѓаните. Заврши времето кога парите на граѓаните беа злоупотребувани во милионските криминални тендери и преку непродуктивните трошења на државните компании Елем и МЕПСО завршуваа на сметките на бизнис партнерите на претходната власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Државните компании имаат обврска да работат домаќински и во интерес на граѓаните. Заштедите што ќе се генерираат, ќе се преточат во придобивки за сите граѓани и домаќинства, а пример за тоа е токму враќањето на дневната евтина тарифа на струја. Владата, предводена од СДСМ, води грижа за животните потреби на граѓаните и го подобрува животниот стандард, овозможувајќи повеќе пари да останат во нивните семејни буџети.